И денеска надвор од студиото на Урбаните вести ве информираме за се она што се случува во главниот град, сервисните информации и дел од културните настани. Градот Скопје апелира до сите учесници во сообраќајот да покажат разбирање додека траат градежните работи за реконструкција на дилетационите фуги на мостот на реката Серава на булеварот Никола Карев, да ја почитуваат поставената патна сигнализација и да ја приспособат брзината на движење на условите на патот. Санацијата на мостот се изведува во летните месеци поради очекуваната помала фреквенција на возила во градот и поради природата на работите и градежните материјали што се употребуваат. Сообраќајот на оваа делница се одвива отежното. Екипите на градот Скопје ја почнаа реконструкцијата за да се зголеми безбедноста за сите учесници во сообраќајот. Во текот на градежните работи на мостот се изведува бетонирање и поставување арматура со високи карактеристики. Реконструкцијата на овој мост е планирано да се изврши во рок од 60 дена, но поради процесот на зацврстување на бетонот, градежните активности на терен се изведуваат само во текот на 4 дена. Приоритет на градот Скопје е квалитетното одржување на градските сообраќајници и на мостовите, што гарантира поголема безбедност и непречено одвивање на сообраќајот. Продолжуваме со уште една реакција, а тоа е реакција од општина Газибаба. По објавената информација на порталите каде реагирале жители за небезбедна јама во школски двор во Хиподром, општина Газибаба преку соопштение реагираше каде наведува дека станува збор за дезинформација и невистина. Информираат дека просторот каде се вршат градежните работи во училишниот двор на основното училиште Вера Јоцич во Хиподром е заштитена со ограда. Во интерес на подобро информирање на јавноста, сакаме да ве известиме дека просторот каде се извршуваат градежни зафати за изведба на топловод кон зградата на училиштето Вера Јосич е целосно затворен со заштитна ограда. За жал, во повеќе наврати од страна на училиштето е пријавено дека истата од страна на непознати сторители е оштетувана, при што веднаш се врши нејзина санација. Продолжуваме со уште една информација. Во рамки на програмата на 12-тиот Скопје Пустер фестивал, вечерва во галеријата на Младинскиот културен центар се отвора изложбата на 50 плакати со пораки на тема Инклузија, не ексклузија. Изложбата ќе презентира 50 плакати на студентите по графички дизајн и визуелни комуникации од речиси целиот европски континент, вклучително и дела на студенти од земјава кои изразија цврст став за разбивање на стигмите и табуата поврзани со лицата од социјалната маргина, дискриминираните и несоодветно вклучените индивидуи и општествени групи, соопштија од Сдруженијето на графички дизајнери. Оттаму наведоа дека пропратна поставка ќе биде изложбата на дела на дечиња од посебното основно училиште Иднина, кои цртале со искористување на различни техники, а со цел подигнување на свеста за нивната рамноправна улога во општеството. Изложбата, што е организирана со поддршка на амбасадата на Швајцарија, ќе биде отворена за посетителите до 24 јуни 2019 година. Продолжуваме понатаму. Меѓународниот ден на јогата 22 јуни, традиционално во организација на Сдруженијето Уметност на живење Македонија, а поддржан од повеќе јога школи, друштва и поединци, се одбележува и кај нас. Годинава настанот почнува во 8 часот на Скопскиот плоштад со утрински поздрав на сонцето, а продолжува со здрав појадок од каде што потоа се сели на старото место во Сити Хол. Таму ќе биде и официјалното отворање на Интернационалниот ден на јогата од страна на амбасадорката на Индија, незината екселенција господја Пуџа Капур, во присуство на членови од дипломатскиот кор од други амбасади, видни личности и медиуми. Меѓу другото, во рамки на настанот во Сити Хол ќе настапи во живо и групата Катакали од Јужна Индија. Настанот ќе се затвори со групна медитација во 17 часот.
Продолжуваме понатаму со уште една информација поврзана со Дојранското езеро и за сите оние кои што сакаат да се информираат во врска со безбедноста на ова езеро. Оттаму информираат, водата на Дојранското езеро е безбедна за капење и рекреација според резултатите од најновите испитувања што ги направи Центарот за јавно здравје од Велес. Примероци за анализа на водата биле земени од градската плажа и од плажите Полин и Гранико. Тестирање на водата во Дојранското езеро ќе се прават уште неколку пати за време на туристичката сезона во јули и август. Продолжуваме понатаму со уште една информација. Превртен камион направи застој на сообраќајот од Скопје кон Тетово на автопатот Мајка Тереза. Од тетовската полиција информираа дека се уште не се знае за каков инцидент станува збор, но потврдуваат дека на патот има превртен камион. Полициските службеници се на терен, а сообраќајката е на потегот од првата патарина кон Тетово. Очевици на настанот информираат дека на местото на сообраќајката се упатиле и возила од Тетовската противпожарна единица и брза помош. И за крај ја имаме временската прогноза. Времето во Македонија сончево и топло со умерена облачност, во попладневните часови на повеќе места нестабилно со пороен дожд, грмежи и засилен ветер. Локално процесите ќе бидат во форма на невреме со пообилни врнежи, силен ветер и појава на град. Температурата од 24 до 33 степени, а УВ индексот изнесува 7. Во Скопје слично време, сончево и топло со умерена облачност, попладне нестабилно со пороен дожд, грмежи и засилен ветер. До четврток во попладневните часови ќе се задржи проминливо и нестабилно време со честа појава на пороен дожд, грмежи и засилен ветер. Локално ќе има појава на невреме со пообилни врнежи, силен ветер и појава на град. В петок и за време на викендот ќе преовладува сончево време, но ќе има услови за изолирана појава на пороен дожд со грмежи.